kthehemi në pjesën e tretë dhe të fundit debatit të tonë të sonë të këtu në studio. Përfunduam, ishim tek regjistrimi. Nuk e filluam mirë këtë vit. Kjo që në ndodhi tani me regjistrimi, sigurisht do bëhet pjesë e raportit arshëm, vitin 2012. Si e shif një këtë? Ova bëshe e fjasko za Makedonija. И нема поправка која ќе надомести штетата. Еден аспект е само парите кои што се потрошија за пописот, беа планирани околу 14 милиони евра, не биле сите потрошени, предпоставувам, меѓутоа 10 милиони евра за Македонија и не се мала сума. Меѓутоа тоа е, да кажам, полесниот дел од задачата. Покрупниот дел од задачата е што, да, затоа лесно се носат вакви одлуки, затоа што не се вадат парите од џеп. Потешкиот дел од последиците е што ние покажуваме немоќ како држава да изведеме една операција која има политички последици. Не велам дека пописот е само статистичка операција. Таа е статистичка операција, но многу политички теми допира. Од типот употреба на јазик, бадентерово мнозинство, правична застапеност. Нормално е да има и политички третман темата на пописот. Меѓутоа, ако го имате ваков почеток, кога имате прекин на попис практично во моменти кога тој требаше да привршува барем оваа операција, и при тоа ништо не се учи од тоа искуство, тоа е мојот впечаток од собранието, јас мислам дека ние набргу нема да можеме да организираме попис, и јас предпоставувам дека на подолг рок ќе ни биде одложен пропис. Тоа покажува дека Македонија нема силна институција или институции да заврши една работа. Тоа е, значи, и од аспект на администрација, и од аспект на институционални капацитети, и од аспект на доверба на граѓаните кон пописот, ќе биде лошо. Не можам ни да замислам што ќе се случува следниот пат кога ќе се обидеме да организираме попис и колку тогаш ќе се политизира тој. Сега се плашевме, главното стравување на владата, па и на нас кои го поддржавме законот за попис, беше дека некои политички субјекти може да не го признаваат пописот и да го сметаат за проблематичен, нереален. Сега испадна дека никој не верува во пописот. И при тоа, наместо да се сконцентрираме на сегашните грешки, велам, се говореше за се, само не за пописот во Македонија. Се говореше за пописи во регионот, за пописи во странство, за пописи во 2002, не сега. Како пратеници и како влада, комплетно потврливме. И точно се знае кои се тие луѓе кои не убедуваа дека вака треба да одиме напред. Дилемите околу толкување на законот беа присутни уште и во собранието. И точно денеска се обидов да цитирам неколку пратеници кои тие прашања ги покренаа. И при тоа ВМРО, ДПМН и ДУИ, пратениците, даваа различни образложенија, а при тоа гласаа за еден закон. Тој тип на двојство во кое владата нема сила да донесе една одлука, покажа дека носи лоши резултати. Може да се стартуваат партиите од различни позиции, но на крај одлуката која што ќе ја донесат мора да биде заедничка и таа да биде обврзувачка за сите, а не да очекуваме попишувачите да ги решат проблемите што не ги решиле Груевски и Ахмети. Тоа мислам дека не е фер. Там друге филуам бар. Кјо ќе нам доди дошмон се скеми капацитет институционал пред крујен një пун каќ комплексен, нешто, пар не? Чуштија е регистримит, аз ниједно каќен чуштија ветам статистикора. Да ме там, ќе префилимеве, каќен чуштија политико-статистикора. Да ме там, ајо още под дуам, да ме там, тфласим тамам, ќе прирекомандимеве тъ комисарит Лард пар миноритетет, зотит Макс Ван Даштул. Видете на дијета. Кур те лезоен рекомандимете ти пр чуштијен е регистримит, са ка сенс политик, atë mendoj që shumë gjëra janë të qarta. Plus asaj, pas marrëveshjes së Ohrit, meqense gjatë procesit të negociatave atje nuk kishte, si të them, fuqi për të arritë që të definohej tamam, do të thënë të flitej në terma etnik, të thuhej të drejtat e shqiptarëve, për ti kur asaj, do të thënë, u mendua numri 20, dhe momentin kur ajo bëhet një çështje, atëherë tani më edhe operacioni i cili duhet të jetë statistikor, më nuk është operacion statistikor, po është operacion politiko-statistikor, i cili duhet të ketë megjithatë kredibilitet. Dhe mendoj se procesi i debatit politik ka zgjatur shumë në gjatë periudhës për arritjen e ligjit,
Dhe mendoj që në aspekt, një aspekt është mirë që me gjitha të këtë proces e ndërprem tani. Për arsye se u dëshmua se ndryshe e lexojmë ligjin, ndryshe e interpretojmë ligjin, dhe ajo mendoj që rrezikonte të krijonte një atmosferë problematike në raportet e njerëzve, meqense është çështja e saj, sa jemi ne, sa është dikush tjetër, dhe kur ajo çështje është çështje e mosmarrveshjeve, unë mendoj që shumë më pak i duhet vendit në situatën kur këto probleme janë intensive. Kjo tregon se kur fillojnë përgatitjen ligjet, duhet të lexohen shumë më mirë e jo të jepen pëlqime, siç ju jeni koalicioni që keni dhënë pëlqim për atë ligj. Po mendoj se dhe në fund mendoj se kanë dalë mos keq interpretime, gjithsesi ishin interpretime të ndryshme. Mendoj se ne jemi qasur, domethënë, kësaj çështje me shumë përgjegjësi. Përveç që jemi qasur me përgjegjësi, jemi qasur edhe me vullnetin politik që ky proces të jetë i suksesshëm. Kemi dhënë gjithçka në drejtim të asaj që të përfundoj me sukses dhe ashtu si duhet, dhe momentin kur u pasë me gjithë vullnetin ton dhe angazhimin ton që e kemi gjërat nuk kanë ecur dhe ashtu si duhet, vlerësuam që me gjitha të është më smidhi të ndërpritet, dhe në një kohë kur do të ngrihemi pak më tepër mbi vetë vetën, do të mundemi që të ndërtojmë, që të organizojmë, do me thënë, një proces kredibil të regjistrimit, ashtu si që kërkojnë standardet europiane dhe në të cilin do të kenë besim të gjithë, edhe Macedonasit, edhe Shqiptarët, edhe bashkësit tjere. Po përkat nevojitet konsensus edhe mes partive në pushtetet dhe atyre opozitare. Sot nga Partia Demokratike Shqiptare kërkuan thirrjen e takimit liderëve, ku do diskutojë për regjistrimin, ndërka që nga partia liberal demokratike, më duket nga kryetari i saj Zhirinovski, u kërkua gjithashtu takim liderësh, mirë po diskutohet për agjendën evropiane të Maqedonisë. Sa do ndihmon të një gjë e tillë të mblidhen liderët, diskutojnë për këto dy tema të rëndësishme? Po, unë mendoj se gjithmonë ka arsye që liderët të mblidhen edhe të diskutojnë për çështjet, për arsye se është fjala, domethënë, për tema të rëndësishme, dhe gjithkund ku ka dialog politik për tema strategjike, unë mendoj se ai proces vetëm mund të shkojë më ka e mbarë. Personalisht, mendoj se dialogu politik, ashtu siç nënvizohet edhe në raportin e Bashkimit Evropian, jo rastësisht nënvizohet, për arsye se në rastet e demokracive të ndjeshme dhe plus demokracive multietnike, sa më e gjërë është hapësira e marrëveshjeve, mendoj që aq më shumë proceset mund të jenë më kredibile dhe më të besueshme për të gjithë. Edhe ne këtë tani nuk jemi të ri në proceset politike. Mendoj që eksperiencat po e dëshmojnë, domethënë, një gjë të tillë. Do ndihmonte diçka takimi i liderëve për këto dy tema që i përmenda, për regjistrimin dhe agjendën evropiane? Sredba ne može da škodi, ako sedneme so vistinski nameri i so želba nešto после средбата да направим. Неколку пати предлагавме такви средби, различен беше резултатот, но мислам дека на прашањето на пописот прво мора да обезбедиме усогласен владин став, а потоа усогласен став и со опозицијата ќе биде нешто полесен. Значи, имав печаток кога траеше дебатата за законот за попис минатата година, дека буквално двете партии во власт глумат различни улоги. Ако искористам една позната парафраза, мислам дека ВМРО глумеше дека ќе ги прифати предлозите или толкувањата на ДУИ, а ДУИ глумеше дека ќе ги почитува. И сите, и двете страни, и двете партии очекуваа дека на денот на извршување на пописот, тие ќе го контролираат теренот. И дозволија две различни толкувања да останат валидни. Ако тоа не беше така, ако навистина имаше едно единствено толкување, барем во владините редови, тогаш денеска ќе имавме луѓе со име и презиме кои се одговорни заради ваквото губење на реноме и пари. Значи, ако имало едно толкување на законот, тогаш тие кои што се јавувале од Државниот завод за статистика да даваат грешни или незаконски интерпретации, како што вели еден член на Државната пописна комисија, треба да бидат одговорни за кршење на законот и за создавање на голема штета за државата. Јас знам дека тоа нема да се случи, бидејќи не е проблемот дека еден
по своја волја телефонирал, туку мислам дека двете партии во владата испраќаа комплетно различни сигнали на своите луѓе, а при тоа пописот реално го изведуваа луѓе под капата на двете партии. И по такви услови нема разговор што може да не спаси. Ако се седне на маса и се разговара каков тип на попис ќе одговара, какви правила, под кои услови, и при тоа бидеме отворени на вистина да дојдеме до бројките, може не напредок. Меѓутоа, после оваа двојна игра, јас сум песимисти на ова прашање. Сега ќе ви дадам еден пример зашто мислам дека ќе биде многу тешко да се мрднат позициите. ВМРО-ДПМН е денеска излегува со теза за да ја покрие дебатата за овој попис, прекинатиот, за теза дека во 2002 година е фалсификуван пописот и дека СДСМ додал 120.000 албанци на списоците. И сега кажете ми, ако ВМРО-ДПМН ја лаже јавноста дека 120.000 непостоечки албанци се додадени на списоците, како може да си дозволи реален попис во кој што ќе се покаже дека нивната главна теза оваа година и пред 10 години не е точна? Значи, интересот на ВМРО-ДПМН е партиски, кој тие многу го бранат во своите државни одлуки, ќе биде бројката по секоја цена да биде минус 120.000 или минус 100.000. Тоа, апсолутно, мислам дека прво е неточно е, лага е дека се така манипулирани резултатите од пописот, и второ, не сум сигурна дека тоа ќе биде прифатливо за ДУИ, бидејќи тоа ќе значи математика да направиме од пописот, а не да ги попишуваме луѓето кои што живеат овдека. Дај Боже да не е оправдано, но денеска толку тврдо се излегуваше со ваквите обвинувања и лаги, што не знам кога ВМРО-ДПМН ќе може да ја крене рачната сопирачка и да каже, ајде сега да правиме фер пребројување. Тоа ќе им биде прилично тешко. Рекам бидето на пак минута, пјуќе име фундитешт. Резикон Македонија тум рекомандимин вите не аршам на сендука еце ја пропалите шелот тото е про Македонин на сендандов. Дојте да зиде мемри. Ка хапсир да мунци че ке од ндок? Мендој се... Нук мен дојче ка резик пархумбијат рекомандивит. Јам шуме бинду на кта. Прашуе се логика е башкимит, домецан европјан. Ош ни логика циля нук ошт мбра пак сјусе. Ка елементе ми цилят мунти ју критикој, по јо домецан ју дној ќе ќе ќеим паса, да мен, унук е шок тоа, да метам си ни резик, пошкак, јо пошкак он тон, пошкак та концепти, тоа е час јас ќе башкими европјани ка пъдисишт да и процесит та здеримит. Медитата, еде псе ќе нук резиковат, ќе нук до тот, се нук дуат на манюр шум активе, шум сериозе, тоа понем на дю линјат. Еда јо оште процеси и реформаве на манујот да фоќишме, да ангажуме, да ентузијасте, ве здидија е чештија с контести проблемит ме Емрин, но ме тон кто јан, ду чештија прцилат не е, дитат ќе вин дефинитивиш дуе туа дедикунтуре дуј джираве. Јо се дуе хумбим рекомандимин, по се воними, мендој ќе и вендос, на ни динамик и јото мир, процесите бренчме, подете нејтен ко, он мендој се на нјима нју рапотијатор и дешпронќу те тарате вене, да пранде мендој се кјо дует линија, тијат линија на та циле не дует теци бажа. Ова е сериозен ризик. Вториот ризик е дека, како што минува времето, Македонија ќе добива потешки услови, бидејќи тоа е логиката на процесот. Една вест помина незабележано во целата оваа дебата, а тоа е дека Европската комисија сега ги ревидира правилата, некои од основните правила при отварање на преговорите. За разлика од порано, кога земјите прво почнуваа со отварање на неколку полесни поглавја, а најтешките како правда и внатрешни работи беа оставани на крај, сега комисијата изјави во извештајот во стратегијата за проширување дека ќе го примени спротивниот принцип, ќе почне со најтешките поглавја, правда и внатрешни работи. И државата ќе треба да покаже прво резултати во оваа сфера за да оди понатаму на следните поглавја. Ние пред повеќе години имавме план 2010 година Македонија да биде подготвена за членство и да чека одлука како сега Хрватска што чекаше година две.
Сега на сите ни е страв да ја направиме математиката. Ама еве, тие работи што не плашат, треба да ги направиме. Преговорите во Хрватска траја 6 години. Една година изгубија заради билатералниот проблем, меѓутоа 5-6 години. При тоа најтешкото поглавје на крај го остави. Значи, сега ние мораме да сметаме на минимум 6 години преговори. Тоа значи дека ние ќе ја фатиме оваа декада за членство во Европската Унија, ама само ако не го испуштиме возот оваа и следната година. Секое пролонгирање на нашето членство ќе ја смести Македонија во групата на земји кои што имаат се уште многу нерешени прашања и кои што предпоставувам дека членството веќе го гледаат негдека после 2020 година. Македонија ќе изгуби пари, нема да влезе во следната финансиска перспектива, бидејќи таа од 2013 до 2020 година. Чекорот на економски план ќе го губиме. Може би нашиот премиер чека да се распадне Европската Унија. Тоа е, значи, бил по-голем песимисти од мен. Не, мусам е за чететот, ќе пандерој, ќе ишит, мисафите ми, на ерта емисион. Јуве цендер, уваш ви куеси у фарендерит у Руменијан, баш ми упавшим, шифе ми та, е интернет, аш мен нас нјетен ко. Ваш дони цендрони ме, програми на телевизионите Алсат.